Струполен паднав и лежам под зидините на градот. И не можам ни чекор напред, ниту пак назад да сторам. Зидините дишат со здивот на мојот разурнат дом, а мојата небиднина извалкана од врвиците на рајот и на адот од ненадеж ме удира и заслепува како некој штотуку пробуден грон. Како да станам и да се борам? Треба станам да се борам. Станав ли, нели? Не знам. Но знам како се разденив во градот на проколнатите поети. Беше тоа час и време на ден, долго смируван и скротуван цвер клошарски, што лунза низ пространите чекални сали и ги бара и собира последните од пушоци како реликвии стари, за кој може единствено искрено да се жали овде, или во кој да е салпетиер на светот. Љубов моја, мое од најчиста роса исковано име, ти секој ден доаѓаш да ја смируваш твојата неодминлива болка, додека сета утроба и целото тело во пожар на океанот ти гори. Земи ме, мила, изведи ме под својата широка и смирувачка стреја, изведи ја оваа птица низ леглата на пожарите, од кои зеленило пука и едно чудесно дрво разлистува и расне и животот небиднината смука. Изведи ме низ леглата на пожарите, да ми испопукаат дамарите, а јас во твој преграб да се распрснувам како црн балон смеа. И животот во овој град полехо да ми се гаси. За живот на она дрво небиднината што ти го спаси.